ja su cijele Blaževske od selo Belcišta. Opština Belcišta, pokolje Okrit. Ja sam od tatko Velko, od majka Simljanka Blaževski. Nije sne 6 djeca, trojca braća i 3 sestri. Do sada siste sne zdravi i živi, kompletni. Ja imam, moja familija, imam sin i dve ćerke. Sinot mi je u Okrit, tamo rabotit i tamo sedit. Ima dve dečina, jedno maško, jedno žensko. Jedna ćerka mi je Australija. Maš ima Belcišćanec, Veliče Trajanovski se vika. Australija se tamo žive, tamo rabote. Ime dve djeca maški, jedno do djete je ženato, sime nuče on nego. Ti je bere tovo ovdeka, dojde ni sega po četvrtaku ti ojde Australija. Druga vaćerka mi je mažena vo selo Lešanje. За Драган Димовски, зето. Тие имат три момичина. За поголемото момиче правиме сватба летово во Мажевне. И тоа момичето има мало. Там ми е мене внука, а сеято малято ми е премнуче. И ја сака да кажа дека имам 7 внучина и 2 премнучина имам. Сите се мили и ќерки и сино и внучина. Внучината се уште помили. За занајето и за музикава моја. Јас сум и музичар и занаеджија. Да кажа прво за гајдата. Гајдата наследство ми остави од татко ми. Татко ми беше гајдажија и по негоја иницијатива и идеја можам од мали години да свира со гајдата. Со гајдата свирев како јерген. На стрецело им свире на момички, на жени, на сите во празник кој ќе беше. Ако почна прво да свира, имам около 10 години. И почна да се уча, и за кратко време се научи со гајдата, и почна, како што реков, на стрејство веќе да ја свира. За свирење на гајдата. Татко ми што ми покажа, кам покажа други никој. Со гајдава имам настапувано на разни веселби, на разни концерти, фестивали. На фестивалот Песа Танасовски во Долнини што се одржува има добиено диплома, освоено прво место соло гајда за свирење. Има настапувано на Илигденски денови во Битола. Има настапувано на Балкански фестивал во Охрид. Има настапувано на Ревија на народни носи во Струга што се одржува. Таму ода исто гајдава, свирам, исто ова носија, со иста вршивноса. Ова
Tamo ima dobijeno prva nagrada za izborna belciška maška nosija. E, ta je ova nosija. Izborna belciška maška nosija. Кога дојдов во твојово родно село, во твојава родна куќа, може човек, односто ја бев пријатно изненаден што она го видо во дворот. Во дворот имате етно музеј, на природно отворено и направено. Да. Колку долго време ги собирате овие стари, ја ти наречам, алати кои што ги користеле мештаните? Ја во музејот годиње. Кеш го збира. Секој година кај ќе најде нешто што вери мене старомодно нешто. Алатки, пример разбој за ткаење. Овие се на разбој ткаење. Разбој тука ми е. Овие се на него. Него го имам. Алатки за земјоделие. Разни алатки за земјоделие имам. Што обабувале порано старите. Тие све наредени си, секакви алатки имат. Ја ми беше желба да имам такви стари изворни алатки, стари изворни инструменти, стари изворни носи. Овие стиве се изворни носи. Тука што се нема сега, овие не ги произведуваат сега. Да кажеме сега нешто за музејот. Дело е алатки што има, било зошто се, да кажеме кој е, зошто е и од зошто е и од зошто е направено. Ова пример, сегашни ве, никој не може да знае зошто е лува. Ова е алатка за кафе печење. Порано, печели кафе лува. Овие се амој за коњи. Има и помалје и овај, овај за голем коњ. Амој се викат. Ова се вика сор напред. Луѓето работеле со сорови, сечеле едно друго. Ово одеке? Овие се алатки од разбојон. Како се викат? Шкрипни. Скрипни вика, алатки за раз, од разбојам се. А ова лево тебе? Ова, ова е, се вика, селектор. Ова селектират граор. Оде нема ништо струја, ништо ништо. Од гора турбиш, долу на три места го разврстуват. Гледате пред мене се вика разбој. На овај разбор, разбој све се ткаело. Клашни. Клашни за бечви. Клашни за бустање волнени. Платно за кошули. Машки кошули, женски кошули. Се ткаеше на ним јамбули разни. Се преку разбојот напред се праише. Се преку разбојот беше.
Nemaše ništa fabrično. Da mi objasniš od koji delovi se sustoji razvojat? Razvojat pojedinačno ova odavljate počine. Ova se vika krosno. Ove se vika ništi. Ova brdilo. Brdilo. I komplet celi od koji će urećiš razboje. Od kako drvo se izrabotuvale razvojite porano? Razboj je pretežao izraboten od buko drvo. Moj da biti u drugom, ali pretežao buka. Od buka se. Ovdeka je imame, eva, crpketa i ovaj alat, kako se vika ovo? Što je ovo? To se vika struk za struženje napred. Nemaše mašinje da mašinje za struženje, račno. Imam i ovako golem, imati mali struženje imam. S ovo se pravile? Sve se pravilo. Penđeri, vrate, jedno, drugo, sve račno. Ovije se vikat gremne. Gremni se vikat ovije. Ovije se za konop. Napred konopta su ova obratuvale. Prvo će lajle konopta vo voda da skapi, da pufto se, da se nadje da omegne. Posle će su medici će iskršele i posle su ova je obratuvale, su gremnive. I od konopta se pravile? Od konopta pravile osno napred to. Košulje nosele konopni, osnovata od konop, a ja to kod volnen. Za pretežno konopta za osnov, za konci. Nemalo konci, ko sega ima konci, sekare po ona nas. Da kažemo za ove što su obeseni ovde. Ove se vidite topinci svinski. Od svinska koža napravljeni. Napred, ljudje to nemalo ni konduri, ni patike, ni sandali, ništa nemalo. Su ovakvi topinci se služene. Ova alatka prajena za lajcije. Drveni lajci, s ova alatka se pravi. A ova je struk, struđa pomalo, kako onaj golem je toga pomalo. Struđa. Da kažem ovde kao ova se vika lopata drvena. Ova služeše koji će vršene, koji će govejene žitoto, Слова го збирам и слова го веем не. Го врлям не ветро да го веет. Е, тие се ови алатки шо не треба се заборават да знаат младите како било порано. Ода кај имаме лампа, се викат ова. Ова напред старите користе ја за да им свети дома со газијан, кој немаше струја. Ova alatka, ženite koji će mese lijep, i će se lijepeće po racete lijepo, i to ova svega struška, i će struješe ovak racete, da giste lijepo od racete. Zato struška je vikavne za se stružit, go čistit.
Ona pred vakvi nože imaše. Ovo je napravljen, može... Pred 50 godina ovaj noš je napravljen. Napred ovčarite, ovčarite, bodorite, ne vade bez nož. Ovdje da kažem je lova. Ova se vika koš. Ovo je samo maketa, inače košov se prave golemi za rana nosenje na stoka za ovcite, za bodojte di rana, otpljeno da zemat. Su koš nosen, ima ko sega balirano, nemaše balirano. Sve je repus beše. Ovo je natre, na ova prave jas, ovdje še vika me nije velenci na sto rurci. Ovdje gi motave rurcite i gi sečane ovdje, da se prav... за разбор за суруци времето да биде. Ове се вретена за болна предвење. Ове работа таму што се назидат, те се изборни. Кошули, густани, ова, тие сите се изработени преку разбора. Диплома е Ковебра на фестивалот Печата на Атонски Водолнени. Ми е дадо диплома за усвоено прво место на свирење на гајда, соло гајда. Ова слика е татко ми и мајка ми. Ајде. Ова слика е, ова ми е дедо. Татко е на мајка ми. Ова оде слика на мајка ми. Врша, за риби баќање. Влагвин натре, гаш како има знаме, влагвин натре, немој ти излезит. Ова е само макета. И не четири би голема да би вршат. Ова макета има направено за да... Ова е го корица пчеларине. Кој ќе работат за пчелите, внатре му реди чат едно друго и дуват на пчелите да не може да го каснат и бркат. Ова се вика тагарче за леп. Во ова тагарче порано овчарите, козарите, волорите носели натре леп, од сабајници зедели од дома и веќе за враќање. И ќе се јадели таму. Ова е, како што рекоме, карта за вино. Порано кој ќе правене свадба, се карнеше со картала, по цело село одеја, ќе се наполнеше вино и постало ќе одеја ќе кане, секој ќе беше буримте да дојте на свадба, свадба ќе правене. Ова се викат капан.
Ти сега може се служа негде порано со ова продавање, купење, девење, со ова се вагало. Ова е тава, напред во бакти тави, мајките, бабите во Ракника, тави во надене. Ова е по територија. Оние дрвени таму се калапи за кондури. Кажеме се за овие овде алатки. Ова се викат бутинче. Во ова бутинче се турнеше млеко натре. Се матеше, млекото се ваѓаше маст од млекото. Жените прае со маста све кубаја. Кажи ме ова за што служи. Ова по наше се вика набонна. Она пред кожниевне со раце, понива и врзане снопје. Снопје, кој ќе падене со колата, снопом не бе да окрениш со раце угоре. Со набоннава, ќе закачи снопот и ќе окрениш пругоре да отвориш на кола. Е, ова алатка за тоа. И ова да кажеме, ова се вика скубач. Напред прае стогој надвор. Сено, слама, стогој. И с ова скубеја, тргаја. Раната с ова е тргаја и скубаја. Зато скубач го викаме. Ови овде? Да кажеме ова дека зовије. Ова се вика дрмон. Са граб, селектирање. Ова е сач, леп печеле, губа печеле, питулици, дьомле, за тоа не го правиле. А ова алатка, ова се вика краб. Напред планина нема ломко, сега мотори, со крапо веде ноте, другите и сечеле дрвата. Еве како, како изгледа овие маливе. Еве за конци правење. Ено овие конци правење вака. И со конци тие крпеле, правење, што правење вака, алатки се овие за тоа. Ова се вика пегло. Внатре се реди жар. Порано со овакви пегла се пеглаше. Нема ко сега електрично настроена. Со овакви пегла жар натре полно и се пеглят жените. Ова се користеше конопта на јот за дистовоќе се врвеше, за се направише чиста. Сова ќе се оштроје и конопта ќе се направише чиста, за да може со конопта се работи. Ова се вика стомна. Напред во вакви стомни носа е вода. Овие работи, овде клопотарчина се. Овие се клопотарчина за овци. Претежно за овци. А овие звонцеве претежно греден на кози. Овде ка имаме алатки некои. Ова е алатка и за теле. Кравава кој има теле и ќе опушта на пасење и ќе оклад ова на терето на муцката, дента да немој да пасит,
да е плоскат майка му да не му дава да стисна за вечер за дизмолзат. Ова се викат алка за кучина. На кучено се редеше алка, кој човек планина случайно да му напанат болци, да не може да гудат. Овие ножици, ги викаме крклици, овие служат за стриженје на ловци. Преска подреко за штругот. Не видам како изгледа тој. Ова штругот се поставуват на постоје и стружиш, што ти треба да правиш штица за врата, за пенџере, за едно друго. Се преку ова се работило, немало машинско ништо. Ке може ли да отидиме во музејче во надворје, ал така го нарекувам? Може. А после тоа ќе се разбира, ќе ни засвириш на гајдата? Обавезно. Ќе ни запееш една песна? Обавезно. И едно оро ќе ни освириш и со тапана? Обавезно.